Почитувани гледачи, добар ден. Време е за најновото издание на Отворено студио на О2 телевизија. Во наредните неколку часа ќе имате можност да се дружите со мене и мојот колега Трајче. Музика, спорт, новости од македонската музичка естрада, совети за убавина, спортски резултати, типувања се само дел од Отвореното студио. Во забавниот дел во ова издание на Отворено студио ќе проследиме совети за здрава кожа, чалгиска вечер со извонредните Шурбевски изгија трио во О2 Отворено студио и овој пат минути за танцот. Вие, драги гледачи, не заборавајте да гласате за вашиот музички фаворит и да му помогнете да се искачи на врвот на топ листата. Мој денешен гостин Спасе Матлиовски. Добар ден и од мене. Во ова издание од емисијата Отворено студио, во спортскиот дел, ќе имате можност да ги проследите највозбудливите и најатрактивните поени и забивања од 39-тото издание на Европското кошаркарско првенство. Исто така, ќе проследите што токму на овој ден, 28 септември, се случувало од спортските настани и личности назад низ годините. А во Отвореното студио ќе имате можност да го проследите и разговорот со новиот селектор на женската ракометна репрезентација Симе Симовски, кој ни открива повеќе за работата со репрезентативките и младите ракометарки на вториот тим на Вардар, каде работи и како тренер. Останете со нас, продолжуваме веднаш по музичката пауза. Веднаш по музичката пауза.